Утринава нешто по 6 часот на косовско-македонската граница при влез во земјава уапсен е Артан Груби, кој повеќе од една година е во бегство. Од страна на полициските службеници е лишен од слобода и е приведен, пошто е пренесен во притворското одделение во Шутка, бидејќи за него беше определен 30-дневен притвор во отсуство додека беше во бегство. Денеска во 6 часот и 10 минути на граничниот премин Блаце на влез во државата од слобода е лишен Артан Груби, кој беше баран со меѓународна потерница за истрага за сторено кривично дело. Артан Груби е поранешен прв вицепремиер и министер за политички систем и односи меѓу заедниците од редовите на ДУИ. Во декември 2024 година беше ставен на така наречената црна листа на САД поради вмешаност во значителна корупција, конкретно поради примање поткуп во врска со судските процеси поврзани со екс-директор на поранешната Управа за безбедност и контраразузнавање Сашо Мијалков.